Кошаркарскиот клуб Баскет Динов во новата првенствена сезона на место во третолигашко друштво ќе се надпреварува еден ранг повисоко во споредба со лани. Иако на крајот од претходното првенство кошаркарите од Кочани се најдоа на третото место на табелата и со само еден бод помалку од двете првопласирани екипи Спорт Тим од Неготино и Партизан Мултишпет од Скопје не влегува во втората лига, сега неправдата е исправена. Всушност, со решение на Кошаркарската федерација на Македонија, третите лиги се укинуваат, а од клубовите што се надпреварувале во нив, ќе се формира проширена втора лига, односно до сегашната ќе се подели на два региони, источен и западен. Со тоа ќе се исполнат очекувањата на младите кошаркари од Кочани кои очекуваа влез во второлигашко друштво. Ова беше оправдано со фактот што тимот на Карпош Соколи лани беше предпоследен во втората лига и во плей-аутот не обезбеди обстанок. Бидејќи Скопјани веќе имаа своја екипа и во третата лига, беше отворено прашањето дали е можно две екипи со исто име да се надпреваруваат во иста лига. Со сегашното решение, дилемата е разрешена, а според информациите од Кошаркарската федерација, веќе се одржал работен состанок со раководствата на екипите што пријавили учество во новите втори лиги. На состанокот се разгледувале прашања за начинот на организирање на надпреварите, пошто ќе следува и распоредот за новото првенство.